Ljubojna ova godina slavi 15 godini postojanja. Misijata na Ljubojna je da gi spoji mladite i povozratnite, da pokaže deka ne postoji stara i nova muzika, toko deka treba da se neguva ona što nije nasledano, ki vi reče ta. Pisna za mojata pisna, Širbet Ljubojna, Brass Fantasy 1 i 2, se krčka Radio Ljubojna. Kako izgleda životot na dvajca umetnici, koji pritoja se i vo ist band, создаваат заедно, живеат заедно, настапуваат заедно. Отворено и искрено. Неформално со Вера Милошевска. Сте рекле вака, кога ќе ја споделиме музиката, кога таа меѓу нас ќе проструи, нема како да не дојде до публика. И сега се прашувам, ако од едната страна е бумот кој што во моментот ти се случува на Ljubojna, од другата страна, дали на почетокот, вистински првиот почеток, кога Вера застана првпат на сцена, очекуваше дека се вака ќе оди? Јас застанав без очекување. Јас имав потреба да споделам музика, како почнав, до сега не застанав. И само гледам како тоа да прогресира. И застанав сосема отворена пред публиката, публиката го препозна тоа и се отвори кон мене. Ја мислам дека тоа е веќе доволно добро воспоставена комуникација која има перспектива едноставно. Хајде да се подсетиме, да се вратиме назад. Како почна се всушност? Како почна Вера или кога првпат Вера го имаше својот прв јавен настап? Многу одамна. Добро, јас јавен настап како солист, како солист, зашто долги години пеев во хорот на Запрозапров, на кој што сум особено благодарна, бидејќи работеше со нас на вистина како вистински, не третираше како вистински професионалци, не научи на техника на пеење, техника на дишење, да научи како се поставуваш во однос на работата, или ја прифаќаш или не ја прифаќаш, дека не постои аматеризам, туку кога си влезен во нештото, тогаш целосно го тераш, да? И целата таа дружба со девојките, и долги години траеше тоа на вистина. И потоа почнав да работам со Пецата Насовски оркестарот, и тука почнав моите солистички води, и се сеќам дека настапував на New Age фестивалот за прв пат како солист. Ја пеев Ѓорушица Црноко. Тоа беше првиот јавен настап. Да, тоа беше првиот јавен настап. Од тука отпатував, се отвори една соработка со еден француски кореограф. Почнав да работам во едно шоу, може слободно да се каже дека беше шоу, беше комбинација физички театар, музика во живо, каде што јас пеев акапела, имав една од главните улоги, а меѓу другото и носечка, затоа што не само што танцував, имав и соло точки. Нели, тоа беше еден современ балет, меѓу физички театар и современ балет, еден интересен таков спој јазик, интересен израз на тој кореограф, се вика Жан-Франсуа Дюрур. Баш тврдо го кажав македонски. Тоа беше приказна која траеше две години, во која што јас и танцов и пеев, го носев шоуто, покрај тоа што имаше екипа интернационална со мене, пеа уште две девојки кои не ме потекло македонки, но се слушна македонска песна, заради тоа што јас тоа веќе го работев известно време, и тоа беше за мене една многу моќен извор, од кој што јас го може да се каже, ја исцрпив главнината на мојот пејачки израз, што значи со македонска музика или барем со, не знам, тој аспект на тоа како се гради една пејачка експресија, јас го правам тоа од 99-та година официјално. Кажете ми само како се случи пак средбата меѓу Оли и Вера? Кога завршив со двете години со овој проект, да, кој што се викаше Лапе, Мирот, кој што прошета така добри 50-тина, можеби 60-тина театри на Западна Европа, исто така и на Балканот.
Оливер во тоа време работеше со Фултин, таа беа почетоци и многу други луѓе кои таа постава нели се смени, исто како и на љубов една од почетоците до сега. Се сретнавме кога дојде на едно од представите во Иван Вазов во Софија. Ми приде после представа, просто само топло се насмевна. И немавме што повеќе да си кажеме, си ја препознавме. Енергијата? Енергијата си ја препознавме, музичката енергија да. Во тоа време, но беше многу интересно, беше многу силно. Не викам дека почетоците подоцна, кои решивме да ги кога решивме да правиме музика за Парите со тепувачка, беа лесни за тоа што даја на различен бекграунд. Оливер даѓеше на Софиска школа, каде што студираше контрабас на Попи Джес Академијата. И јас бев девојка која беше навлезена конкретно во македонската музика тогаш, во традиционалната музика. Тогаш ја учев, црпев од неа, ја истражував. И требаше време да се спои целото, да стане едно, да протече просто. Енергиите да не се кошкаат или да не се бараат, туку едноставно да најдат канал каде тоа целото ќе протече како музика. И тоа се случи во таа представа. Од тука музиката излезе од тие води. Парите со тепувачка стана приказна, која што на носач на звук се вика ПСО, тоа е нашиот деби албум 2005 година. И од тука веќе тргна и приказката, која се доби име, Љубојна. И многу пат имам за вас зборувано. Ама, кубаво е да се раскаже уште еднаш. Ама мене сега па ме врзува и ова вашето наоѓање или себе препознавање. Да, е, исто така има врска со... Потребно беше време, како и за се во животот, што... Нели, се си поминувани за одреден процес, значи оставаме за да созрее време. Не го презреваме, ниту прерано го береме плодот, туку оставаме кога ќе му дојде времето, нели, да си се оствари, да си се реализира. Истото беше со, значи целата приказна на Љубојна од почетоците до сега, проаѓа низ такви периоди, ништо никој пат не беше избрзано. Ниту самите почетоци, ниту пак дури името на групата. Е, тоа сакам да прашам, секогаш внимавате на секое име, има на албум, има своја приказна, зошто, како, што? Да, јас морам пред себе си прво да одговорам зошто. Затоа што јас секому го поставам тоа прашање, гледам филм, слушам музика, значи следам настани, реакции на луѓе, секој пат прашувам зошто. Ако нема одговор на зошто, тогаш како, која е причината? Според мене се треба да е причинско-последично. Светот е причинско-последичен, така што музиката е исто таква, човечкиот живот, се е такво, органско и причинско-последично. Имавте повеќе имиња, па избравте Љубојна? Не, сакав да кажам, и името на групата се роди после музиката. Прво се роди музика, а потоа музиката си даде правец и нашата работа на сцена. Личеше на Љубојна, тоа е едно љубојно поле, каде што се љуби и бори. Каде што така се раѓа музика, кога проаѓаш на сите фази во создавањето на нештото, како и секој, мислам, креатор, нели? Секој што проаѓа низ креативен процес, проаѓа низ тоа. Да, проаѓа низ согласување, препирање и со сам себе и со... и околу него, но до финалниот производ проаѓа низ процеси кои нема како да ги прескокне. Ако сака да има добар производ. Излегу да се мамора шета. Излегу да се мамора шета. Интересно, мислам дека и ќе сака да чуат гледачите како тоа се создава нешто, кога се создава, а е со подпис на Љубојна. Како оди процесот еве во создавање? Па не знам дали се раскажува тоа, така со збор. Добро, како и се и друго... Се тргнува одборот на некоја идеја, или? Добро, идејата е... Идејата може да е и субјективна, нормално, е субјективна во голем дел, ама секој пат, вака, од почетоците до сега, бидејќи Љубојна дава на истата коске на срж, на истата коске на срж, просто и дава нови
нови перспективи и дава просто. Тај не е баш некоја различна музика, тај е истата музика. Но музиката Љубена го изгради, не знам, прво изгради таков мост меѓу публиката и музиката, каде што нема старо-ново, не постои модерно-немодерно, странско или домашно, мислам, тие клише, јас мислам дека ги разбивме, барем овој вирус кој го пушти да, овие години, ги разби тотално. Ако ништо друго го размекна, тој дзит и таа бариера која постоеше и... секој пат приказнат оди, секој пат, секој албум е една различна приказна, која може да и да не личи дека се надоврзува на предходната, но во нашата, во нашата глава или во нашиот креативен, во нашето креативно движење, тоа има смисла, има логика, зашто јас од овде до тука испатував. Нели? Така е. Јас и го поминав тој процес и дојдов до тука. Секој пат се трудиме да биде тоа интересно во времето во кое живееме во моментот, затоа што секое време носи некој одреден звук кој е актуелен. И да се појави во вистинското време, да не биде во време кога не би била интересна. И сега тоа не се раскажува зашто, затоа што е тоа некое внатрешно чувство, некој внатрешен осет кога е вистинското време, тоа не се раскажува. Да. И кога сме кај ова старо, ново, етно, не познава музиката велите граници, и ако некој таму во коментарите на социјалните мрежи ќе ви рече како да не, Кратово било. Што е Кратово во вашата приказна? Што е Лас Вегас? Не, што е? Кратово вие брази. Па не имало таков коментар, ама слични некои. Ама добро, дозволени се коментари, значи јас не можам да... Вас ви е друга идејата. Прво, музиката не е пуританистичка. Второ, јас не се држам така, нити се облекувам така. Ниту пак живеам така. Јас си живеам смело, си живеам како јас што се, како што се чувствам. Ако чувствам дека ова е мојата приказна, сега ја живеам главом и брадом. И тука јас не можам да им забранам на луѓето тоа да им се допаѓа или да не им се допаѓа. Така што, значи, дозволено е кој што сака да си каже како сака да се чувствува. На крајот на криштата има публика која целосна ја сака, целата експресија на Љубена. И за среќа на Љубена, таа е во огромен број, значи во моментов, и сум многу благодарен за тоа. За тоа што имам каде мојата музика да ја споделам без публиката, јас што би правела со таа музика, би ми тежела мене. Лично би ми стоела негде во фиока или не знам. Да, би било погубно по мене. А оној другиот дел се многу мал дел, но и тие луѓе се за разбирање. Значи, има луѓе кои... чија што ширина може би па и не е толку голема. На крајот на криштата па и не знам што да кажам. Може би не треба ни да... Абе, дозволено е кој како сака да се чувствува. Музиката се прави за да се радуваме и за да се забавуваме. Моја задача е како ќе ја донесам и одговорността за тоа колку натре ќе биде силна музиката и не знам сите филозофски причини околу целото, суштествени и не знам, таа е навистина моја задача, на публиката е задача да дојде и да ужива во музиката на Љубена, во моето пеење, на крајот на криштата да си оди полна дома. Јас сакам музиката од моите концерти да си оди со полно срце. Без разлика дали кренала раце, плеснала, дали зиграла или не. Може би само стоела и слушала, повторно ќе оди дома и нема да заспие цела вечер мислејки или ќе ме сретне некаде на улица и ќе ме каже јас немам поубав концерт доживеано. Значи тоа е за мене доволно. Двајца такви дима. Навистина се во огромен број, но и двајца да има такви во публика, за мене заслужува концертот да им е посветен на нив. Да. После целата музика. Песна за мојата песна, не знам, па Брас Фантази, па Шербет и така натаму, па сега Брас Фантази 2. Колку после секој албум, па она што го доживувавте, со секој следен концерт, секој следен настап, и гледаш дека публиката те сака и дека се зголемува бројот на, да речеме, возрасти, па помлади и така натаму, и кога си таков полн со Илана, ама викаш, чекај сега, и многу големо е задолжението, не смеам да ја утнам со следното. Е задолжението, меѓутоа, секоја нова, секој нов албум, секоја нова експресија отвара нешто ново кај другата публика. Може би сега треба малку и да се отвори Љубена и кон помладата публика, затоа што помладата публика е исто така оставена тој некој наплив на музика кој доаѓа од сите страни и може би заслужува повеќе да и се даде, да и се даде простор или да се најде јазикот со кој што може би таа зборува, па на тој начин уште повеќе да и се доближи Љубена, затоа што
младата публика сепак е таа која расте и која понатаму ќе помогнеш да си го изгради или мислам ќе помогнеш. Ова не е туторство, да. Но ќе не знам ќе ја доближиш музиката на еден друг љубовен начин за да не знам да и расте, да ја храни просто душата. А инаку добро, точно е тоа дека различната експресија не може баш на цела публика секој пат да ја удоволи. Тоа, да. Ама музиката ниту па се создава, јас не ја создам за да ја удоволам на публиката. Јас на публиката и понудувам. Јас значи ова не е принципот, како кажав пред малку. Двајца има во публиката кои сакаат убава музика, заслужуваат се радува. И од тука почнува идејата, меѓу нив се шири. Не е обратно. Публиката сака ова, па ти само дај. Не е ова, значи не се работи за супермаркет. Нели? А од друга страна, да, и во ова има бизнес, се разбира. 90% е бизнес, 95% еве нека е, 5% е тоа задоволство и забава. Мислам, со секој производ е така, штом го имаш и веќе го нудиш на пазарот. Ама ние сега зборуваме за така, за самата музика, за тоа што ги придвижува, ја придвижува публиката. И нормално, пак ја кажам, во најголемиот дел публиката е толку отворена што ја прифаќа секоја нова, секоја нова појавност на љубојна и тоа и се допаѓа, но се разбира има и дел од публиката кој и се допаѓа можеби само еден дел во ред, па и тоа е нешто. Да, не е нешто туку, тоа е многу и да. Тоа мене исто така многу ми значи. Популарност има после си во овие години постоење, излизате па можете преку ред дојдете овде вие тука љубојна. Па добро. Или не? Се случува. Препознавање веројатно има. Да. Меѓутоа јас не сакам така, еве, не сакам. Мислам зошто преку ред секој граѓанин заслужил и чекал некогаш и јас чекам. Добро, носи може би известни предности, не викам не, во однос на препознавањето и близината, полесната комуникација. Меѓутоа, не дека секој пат се сите врати за нас отворени, сепак и ние живееме еден дел како и сите обични луѓе, деца кои од училиште се соочуваме со истите нешта, на крајот на криштата. И за нив не е добро да прерипуваат, да прескокнуваат. Нели фази во животот, на начини, добро е тоа да си созрева, да си бидат со врски како велат, нели со врски мама, па еве за. Па не, добро во ред, ама за некои работи едноставно не постојат. Едноставно не постојат. Јас во еден дел од мојот период од животот бев професорка на една многу интересна генерација ученици во државното музичко училиште, кратко траеше. Тоа, меѓутоа имаше многу ученици кои ето така беа запишани, кои јас не можев да им влијам музика. Значи не секогаш врските помагаат за се. Има негде каде што нешто си оди едноставно по природен пат и тука не можете да влијаете. Да. И само како крај на овој прв дел од разговорот, ракија. Ова ви е новото од љубовта или ви ова само нешто од новото од љубовта? First time when I'm loving you and tasting you and feeling you and loving you and wanting you and needing you and seeing you the first time. I liquid cocaine, I can't drink that cocaine. I liquid cocaine, I can't drink that cocaine. I liquid cocaine, I can't liquid cocaine. I liquid cocaine, I can't liquid cocaine. I liquid cocaine, I can't drink that cocaine. I liquid cocaine, I can't drink that cocaine. I liquid cocaine. Ова е тизер од новиот албум од љубојна. Звучеше како еден убав летен хит. Темата е, нема што да кажувам специјално. Темата е ракија. И не е прва тема за ракија, ама на љубој не е прва песна за ракија. Една од најраспространетите балкански пијалаци. Пошка вие добро знаете, весел, дедо ви така правил ракија, така колку што се моите познавања, или? Како не, јас исто така сум љубител на ракија.
Сум љубител, дури не седнувам на ручек без ракија. На вистина? Да. И тоа домашно? И си имам омилени, да, претежно домашно, си имам омилени видови ракија, омилени луѓе од кај што си набавона и мојот татко. Мојот дедо вареше ракија, мојот татко исто сега вари, но сега немаме казани. Порано имавме, дедо ми чуваше и казан, правеше и вино, многу убаво домашно вино. И така е во нашата фамилија пошироко. Има таква традиција, да. И универзална е темата ракија, мислам, не е. Инаку се работи за албумот Радио Љубојна, кој што го најавувам многу долго време. На како што гледате, Љубојна доста работи на многу полиња и се си бара време да се доподготви, да се постпродуцира. И Раде Љубојна носи неколку теми кои се едно музичко патување и заокружување на таа една брас сензација која започнавме со брас фантази. Само што ова е патување на сите меридијани на светот, па имате теми како Кратовија Бразил, Страцинвија Долма Бахче. Ето тоа што зборува. Галичниквија Мисисипи. Пак е таа истата поента дека музиката е поголема од колку што ние си мислиме и полесно се движи од колку што тоа ние си го представуваме во нашите глави. Љубојна оваа година слави 15 години постоење. Мисијата на Љубојна е да ги спои младите и повозрастните, да покаже дека не постои стара и нова музика, туку дека треба да се негува она што ни е наследено, ќе ви рече таа. Песна за мојата песна, Шербет Љубојна, Брас Фантази 1 и 2, се крчка Радио Љубојна. Како изгледа животот на двајца уметници, кои притоа се и во ист бенд, создаваат заедно, живеат заедно, настапуваат заедно. Отворено и искрено. Неформално со Вера Милошевска,